Trenei de otvory? Sara vlezi od restaurantu. Corleo? Imaš strijeh na vestem, kažeš. Ima mnogo ubava vesti. Nikoj ne ja gledajte. Ne gledajte. No, sigurno iz prostor to. Измори го. Потенцири го. Мами, много убава мест. Мени, мами, слушай, има много убава мест. Мами, не слушаш? Много убава мест, мами. Меги. Настина, ме слушаш? Мами, не слушаш? Мами, много убава мест. Само Игрико, ме слушаш? Кружи около мене. Димитрина? Да, слушам. Мами? Седни. Чекай прав момент и стани и кажи што е убавата вест. Стани, Лео, иди в къща. Само нервът ни трябва билета толкова. Сугерирай на Димитрина, нали, къде иди, нали пие. Погледнай. Что я смешно? Не глеба не аве, Димитрина. Не глеба не аве, Димитрина. Мене что смешно? Пак мами? Мами! Мами, мами! Супер! Супер! Без ништо не мога да так! Мами, слушаш? Игрего, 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 игрего. Разбери. Мами, не слушаш? По-хистерично? Да прави Димитрия. Да те прашам нещо. Prema Leo? Mami? Mami! Mami, dojdi, super je tako! Mami, me slušaš? Dojdi! Idi, da? Dojdi, mami! Dojdi, mami! Super je tako! Ništa ne mu jede, samo ne mozi treba bilje toliko koga! Evo, nažem se! Mami! Pati ga dvajcata za raca, sedmi, ne? Треба да им докажеш твојот проблем е зошто тие некат да имаат секс и немаат деца. И твојата работа е да им објасниш како с тоа се прави. На вас двајца ви е многу непријатно. Ама како на учителка, како на деца објасним, полека и убаво. Како право нешто не функционира, е тука се стребува мами,
полека развиваш нервоза затоа што не те слушаат или не те гледаат. Бил да е. Кога си се средува? Кога во бракот нешто не функционира, тука се се средува. Чекај. Стани. Не те разбираат. Дај го тело, да, оди низ простор. Пак кажи. Кога во бракот нешто не функционира. Иди да, иди, иди. Тука ќе се средува. Игре го тоа, игре го, носи. Кога во бракот нешто не функционира, тука ќе се средува. Каде? Тука ќе се средува. Уште еднаш. Кога во бракот нешто не функционира, тука се средува. Дојди на мене. Викни ја Димитрина, дојди до тебе. Меги. Не иди. Измакни. Намести. Смени фацата на смис. Галија. Презентира ја на общество до колку е углава. Гушка е, Галија. Почни полека со рацете према стомакот. Да, и потенцирај бебе и како е трудно. Фати за рака и седни и седни меѓу нив. Почни да им ги потенцираш половите органи. И тоа прави го игриво и смешно. Иди со прстите, значите. Како иде од едно на друго? Изнеси ја пак Димитрина напред. Фати и намести грацата како да ниша бебе. Викни во сенте. Мами! Нише го бебето. Дај мога на него полега. Те нервираат дека не соработуваат со тебе? Така, малку подрско. Така. Трми се од нив, гледај ги. Продолжи со кога во бракот и оди околу нив. На тере го да ја баци и да ја гуша. Стефан, влез. Тргни Димитрина да излезеш од кај Стефан. Тргни да излезеш од ти. Излез Димитрина. Излез Леа. Викни го. Брик! Седи. А, екстра рака. Много бавно. Стефан, застани позади неја. До неја. И само гледај на смеја. Поделя.
gledajte kako ja reagiram. Koja kundri sa dvojstva rakata pa masno da stane. Odi iz prostora, dviži. Dviži samo i ne prekinuj da dvižiš. Hoće da ga buta stolovite i odi izmestuvaja cela scenografija. Dviži, dviži, ne prekinuj da dvižiš. Gledaj u publika, vidi za šametana, takaj vrti se cijelo vreme i dviži. Dviži, dviži, odi, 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 golemi čekori, golemi čekori, golemi čekori. Pogledaj u publika, pogledaj. I odi, i odi, i odi, i odi, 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 odi. Odi, odi, ne prekinuj da odiš, ne prekinuj da odiš. Pogledaj, vrti se, vrti se, vrti se, vrti se, dalje tek da. I odi, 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 odi. Stepan udri ko pak po masata i fris, stara. Fris! Stepan, namestija masata. Namestija Stepan masata. Sedni. Stoj, stoj Sara, stoj Sara. Ti se pije nešto, Stefan, daj so, so racim da daj do značenja da ga ti se pije. Sara, gdje deva nema? Igre ga ta, groteska vrsega. Thank you.